Во Организација на Боксерската Федерација на Македонија, викендов во Битола се одржува 23-тото издание на Државното поединечно првенство во бокс на Република Македонија. Пријавени се сите клубови од нашата земја и конкуренцијата оваа година ќе биде уште поголема. Ова е прва боксерска манифестација во Битола од 2010 година, а градот е избран поради звучните боксерски имиња кои потекнуваат токму од Битола. Ова е втор пат да се организира Државно првенство во Република Македонија во бокс токму во овој град, со што на кој што ќе настапат 55 надпреварувачи, кои што потекнуваат од 16 клубови, ќе настапат во три возрастни категории, тоа јуниори, кадети, јуниори и младинци. Нудиме дводневна спортска манифестација во која што бараме навивачите да навиваат за својот фаворит, а не против опонентот на својот фаворит. Ако атлетиката е кралица на спортовите, тогаш боксот е уметност во боречките спортови. Ова ќе биде последна проверка за боксерите пред одржувањето на предквалификационниот турнир кој ќе се одржи во февруари 2017 година, на кој ќе може да настапат сите формирани и новоформирани клубови, кои понатаму ќе бидат поделени во две лиги. Денес ќе се одржи во исто време и семинарот за тренери, на кој што ќе биде раководен од страна на Оливер Стаменков од боксски клуб Аперкат. И на истиот семинар ќе добијат сертификати сите оние кои што ќе го поминат тестот за тренери, што значи се запишува нова ера во работењето со ученици и со боксери во боксски клубови, така да само оние кои што ќе го имаат сертификатот ќе може да бидат тренери започнувајќи од јануари 2017 година. Почетокот на надпреварите во текот на овие два дена е закажан за 17 часот во спортската сала Младост, а влезот за сите љубители на боксот е бесплатен.